Кога оваа комисија го доби моментумот да ја води надзорната расправа, се вративме назад поради континуум на работата на Собранието и најдовме заклучоци донесени на 25 декември 2018 година од одржана јавна расправа предводена од госпоѓата Затуровска на тема „Енормно загадување на амбиенталниот воздух во Република Македонија“. Овдека се листирани 33 заклучоци вкупно, по кои што требале институциите да постапуваат. Во главно заклучоците се однесуваат на Министерството за животна средина, значи континуумот е забележан. А вие сега доаѓате и ни кажувате дека сте наишле на 850 незавршени предмети. Ќе ве молам, иако објективно да се измери функционалноста на една единица во системот, а нели жалбата на граѓаните е дисфункција на системот, иако објективно е тоа возможно, ќе ве молам за ваше субјективно мислење, која била оцената на функционалноста на управата пред вие да влезете во неа. Со моето назначување за директор на Управата за животна средина на почетокот на месец септември 2024 година затекнав состојба која беше повеќе од загрижувачка. Од претходното раководство не беа сработени повеќе од 850 предмети. На некој начин Управата за животна средина беше блокирана. Тоа значеше и застој во работата на приватниот сектор и индустријата. Но поголем проблем беше и сѐ уште е тоа што има недостаток од стручен кадар, посебно во сектор за управување со отпад, сектор за животна средина и сектор за индустриско загадување.